Nu va ne de la nobi aventuri. O voi pat velic den schi. S-o mene, vașul șef Marc. Denes, ia posetuvame najmalata, no po mnogu nešta najpoznata opština vo Makedonia, Vevčani. Od daleku, gledkata na Vevčani, smesteno vo pazuvite na Jablanica. Pruža moznost za ljubov na prv pogled. No i nekoj drug, ili podobro kažano, nešto drugo, go doživea iskustvo. Ljubov na prv pogled. Мојто верно фичо, догледа прекрасна пурпурна убавица со долги трепки, накитена со светови. Морав да застанам за да се запознат. Е, па, знаеш што, гледај, ти ја најдов нелубовницата, а? Еде, тука ти е. Ако денот по утрото се познава, тогаш овој ден многу ветува. По кратката романца, со тешко срце, фичото ме однесе на средба со нашата денешна домакинка, Александра. Здраво, добар ден, господи Александра. Добар ден, дојдовте. Ви благодарам за поканата. Многу сум среќен да дојдам кај вас во Вевчани. Убав град, се кажува ти е мал град, ме еден од најубавите мали градови во убавата Македонија, да кажеме. Имав прилика да ја потсетам да дојдам овде да јадам во овие ресторани што ги имате овде, да ги видам изворите и светоа, ама мислам оти вие сте најдобар водич овде што го има во Вевчани, ќе ми ги покажите убавите места. Супер. Секако. Тоа е тоа. Па бидејќи сте во друга држава, јас би сакала да ви дадам еден вевчански пасош. Друга држава. О, така, Република Вевчани. Добро. Кој има свој пасош, своја валута, знаме. А имам и пари? Имате и пари. О, ке можам да ги трошам со вас? Така, да? Така. Ги земат парите во рестораните не, овде? Не, само за сувенири. Ги користиме само за сувенири, но има доста големо значење. Вевчани направило референдум, по сите легални постапки, по сите точни документации и бил 99% успешен референдум за прогласување на независност на Република Вевчани. Добро, супер, сега сум вевчанец. Да, така се вика, така. Вевчанец. Е, па мило ми е, после белгијанец, македонец, сега вевчанец. Сега сте вевчанец. Одлично, ќе има проблем сега кога минам, како да кажам, границите, кои пашуша давам. Да, да. Сега ги имате сите. Супер, да продолжиме? Хајде. И на вистина, денот по утрото се познава. Како новопечен вевчанец со новиот пашуш, појдов во устражување на Вевчани. По пат, наидовме на вевчанските лазарки, млади моми по традиционални вевчански носи, кои одат од куќа до куќа, пеат песни и го најавуваат велик ден. Магичното Вевчани. Традиција и историја испреплетени меѓу себе, се гледат насекаде. Односи, адети, па се до градбите околу нас. Нели, Вевчани се од памти век познати како најдобрите дзидари и фасадери. Со Александра одиме кон една таква куќа, но не било каква. Со чардак. Повторно, ја следиме историјата. Со сета та вода од Јабланица, која на секој чекор блика на секаде околу нас. Нормално е, дека треба да има и воденици. Барем во минатото, Александра ни откри дека порано ги имало 30-тина. А ние одиме да посетиме една која се уште активна.
Во минатото Вевчани имало повеќе од 30 воденици. 30? Буквално во секое мало имало по една воденица. Во денешно време ова воденица е единствената што е во функција и што работи. Се прави уште се мели, да. Се мели најчесто пченкарно брашно. Пченкарно брашно, но добра. Се мели, да. Работи, okay. Може да се види, може да се оди внатре да се може да влеземе. Ајде. Повелете, Марк. Овде сме во воденицата. Воденицата која се уште работи. Охо, како стара врата. Све оригинал овде од. Да, ова воденица е стара повеќе од 300 години. И е се уште во функција. Супер. Уште се мели брашно, пченкарно брашно, како ми кажавте, да. Најчесто пченкарно брашно, но се мелат и други видови на брашно. Добро. Зависно кој каква желба, каква потреба има да сомеле. Имав прилика во Кичево, исто во село Зајас, да видиме така една стара мелница. А има и сега и овде и во Вевчани. Да, тоа е воденичкиот камен, да. Кој врти и го мели. Се слуша, поминува во водата доле, тотототототон почнува да врти. Па ја, одлично. Фала ви многу што гледавте тоа денес. Не може да говориш за Вевчани, а да не го споменеш Василичарскиот карнавал, кој има 14-вековна традиција. Не може ниту да отидеш во Вевчани, а да не го посетиш музеот на маските. Аво, здраво, добар ден, господине. Како сте, добро? Супер, одлично. Господин. Ова е Мишо, добро. Председател на Василичарското друштво од Горна Мала. Okay. Поведете во нашето скромно музејче. Фала, па ќе кажам, маската каде вие? Или носите маска секој ден? Така? То се дешава во јануари. Кај? Добро, окей, okay. Ајде. Нешто од маските можете да разгледате. Окей, okay. Ајде да ги видиме. Овде сме во едно музеј, гледамо ти има маски и такви ствари. Објасните малку точно што е тоа, што се овие маски. Знамо ти има карнавал во Вевчани. Така. Да. Сега се наоѓаме во Василичарскиот конак на Горна Мала. Василичарскиот? Конак на Горна Мала. Мало. Добро. Исто okay. Така има Василичарски конак и на Долна Мала. Тоа е местото за собирање на Василичарите, музичарите за време на карневалот. Добро. Вевчанскиот карневал, народно наречен Свети Василија, е стар повеќе од 14 векови. Векови, знам. И е заштитено од ЮНЕСКО и све тоа? Не, уште. Во фаза. По фаза. Ете така, знамо ти имаше нешто позади тоа. Да, заштитено. Но е многу долга традиција која се уште се практикува исто како што се практикувало пред многу-многу години. Главните актери на Вевчанскиот карневал се Зетот и Невестата, кои се Зетот и Невестата, добро. Да, двајцата се машки, okay. Се маскирани како Зет и Невеста. Ги посетуваат сите домови на Вевчани, каде што посакуваат здравје и берекет во новата година. Целото село го поминува, целото град, да кажеме. Да, не е село, Вевчани е град. Така. Го поминуваат цело Вевчани, посакуваат здравје и берекет во новата година. Вевчанскиот карневал или Василица се слави на Стара Нова година, што Нова година. Да, по христијанскиот календар, значи 14 јануари. Да, така, 13 и 14 јануари, значи дека посакуваат сурва година, така се вели по вевчански. Суштината, така, да кажам, од карнавалот. Карнавалот го прави што да се помини годината, да се остане позади целото. Да се истера злото, да се истераат лошите духови од Вевчани, од самите okay. домови, така што во тие два дена Вевчани е отворена сцена за Василичарите кои сакаат да си ги покажат своите маски, својата глума. Да, вистина, гледамо ти се малку така грди се, да. Чудни се. Вложуваат многу напори во изработка на маските. Исто така во својата интерпретација на маските, зависно кој што си замислил да се маскира во таа година. Добро. Одлично. Ке ги знамо ти има други места уште да ги посетиме? Да. Ајде да одиме. Па да. Побелете. Благодарам. Thank you.
Денешната авантура станува се поневеројатна. Следни наред се Вешчанските извори. Ова се Вешчанските извори, да. Природни води. Ова се извори, извори, така се кажа. Така е, добро. Добро. Најинтензивни се во јуни, во мај. Аха, кога се топи, кога се топат... Нивото на водата, да, нивото на водата е највисоко. Добро, окей. Okay. Еден дел од нашата традиција е изработување на мартинки, најчесто добро. Ги носат децата. Се ставаат на празникот летник, а кога се вадат, се бесат на дреново дрво, што симболизира здравје. Здравје. Носи здравје за целата година, се да зачитува од сите болести. Болести, да, да, така се верува. Ајде, уште една убава традиција, да. Што ја знаеме, да продолжуваме? Може. Ајде. Нема по-добро место да се направиме како еден пикник. Се кажува пикник во македонски? Да, да, да. Да, ке направиме убав пикник. Имаме од нашите партнери сирење, топ сирење, саракис од президент. Си имаме кетчуп, си имаме майонез, салата, домати, имаме за Марко Лајт, имаме пилешко димено. Да си направиме еден сендвич? Може. Да уживаме во ова убавина, во ова природа. Ајде. Две убави. Лепиња што доаѓа од пекарата од Вешчани. Многу добро, мислам. Оу, како убав мириса лебот. Како ги викате овие лепиња? Има, имаат специфичен име овие лепиња? Исто лепиња. Лепиња? Лепиња. Добро. Одлично. Ете, лепињата се отворени. Ке му ставиме малку кетчуп. Малку майонез. Лесно. Едноставно. Ке ставиме малку домати. Овие домати се топ. Многу ми се допаѓаат. Ете. 4 парчиња домати. Сакате домати? Да, да. Да? Да. Воила. Ке му ставиме малку и салата. Ке отвориме малку. Што сакате? Имате пове? Крабјо сирење? Имате? Козјо сирење? Имате нешто? Може козјо. Да. Ајде. Козјо сирење многу ми се допаја. Навистина, и многу лесно, гледате. Оп. Го вадиме од камчето. Да се извади целото со саламурата што е употребена, ние ќе ставаме убави парчиња од козјо сирење. Ја го сакам козјото сирење, да ви кажам право, убав избор, многу ми се допаѓа. Просто е президенте. Господа. Ете, парчиња козјо сирење. Така. Мислам, оти е доволно и обавезно малку димено филешко на тоа. Едно. Две парчиња. Едно. Две парчиња. Ова е лајт, пола лајт, да кажеме. Нема пуно со вкус. Ага. Хап. Одиме. Капакот. Второто. Знаете што? Ке ги сечам на половина, ке биде полесно. Е, така. Благодарам. Обрете. На здравје. На здравје! Добар апетит! Супер! Ова природа! Ама ова! Много лесно! Едноставно, ако да се вкуси. Се надевам уживате во убавините на да, Вешчанските. Да, мислам дека на брзина беше одличен. Беше одлично, одлично. Побелете, пазете само. И уште тука поминува вода. Да, да. Од сите страни. Од сите страни изворите. Да, да, да. Изворите се собираат. Вау. За да формираат реката. Како се кажа? Импресионо. Како се кажа по македонски? Импресиониран. Импресиониран сум, да. Ете да, така. Да. Исто, исто како француски. Да, да, слично. Je suis impressionné. Дали има риби? Не, а? Не. Не, не, не може да стигнат до овде. Мислам, оти толку јако струјата, што не може да... Знамо ти, да. Пастрамките сакат таква вода. Ама овде... Проточно. Сега се симнуваме. Да, ова е уште една црква, Света Недела.
Секој овие се, секој тоа се цркви. Малечки цркви, ма цркви се. Околу 20-тина. Што во целото дело од изворите? Во цело Вевчани, околу 20-тина ги има. Браво. Но и доле. Да. Одлично, кој гледате, погледот овде е да. Многу баш. За вевчанските да. Извори е врзана голем дел од традицијата, односно. Да, ми кажавте дека има адети, има адети и обичаи, ете така да. Кои се практикуваат. Добро. За празникот водици тука се фрла крстот и се осветуваат водите. Овде во турку малку вода се фрла крстот и турку ладна. Каде, да, во да. Толку ладна вода, храбри момци. Легуваат во водата и да. И го вадат крстот од осветените води. Но исто така и за свадби, многу многу свадбени обичаи го врзуваат за вешчанските извори се врзуваат денот после венчавката, обично понеделник, невестата се носи на вода во вешчанските извори каде што полни изворска вода. Тоа сето се прави со музичари, со најблиското семејство и она земува вода од себе во стомни, за дома. Да, во стомни. Да, за мажот малку што се начука од за, да, за да ги измие, да, за да ги измие најблиските домашните да се покаже како вредна невеста. Извините со шешалев малку, ма така ми беше проблем. Малку чудно. Нема проблем. Она се враќа со таа вода со стомни, ми... да, облечена е во носија, има музика и е еден одличен интересен обичај кој мора да се види. Се уште се практикува да. во некои свадби. Оу, ајде. Да продолжиме. Да продолжиме. Па да. Поверете. На прошетата беше одлично. Е, на вистина. Помилавме убав момент. Така е, право сте. Благодарам многу што го посетивте Вешчани и се надевам дека вистина уживавте. Фала на вас. Ваква прошетка. Убав сендвич. Марко си го си падна сега, како да кажам, во мевот. Ајде, можеме да продолжам. Какво место, каква природа, какво доживување. По одлично поминатиот ден се разделивме со Александра. Се разбира, нашата денешна авантура е далеку од завршена. Со Фичото појдовме во Горна Мала. Јас по потрага по нови доживувања, а Фичко од високо да фрли поглед на својата нова љубов. Одиме во Кутмичевица. Добар ден. Здраво. Добре дојавте. Драго ни е што сте гостин во Кутмичевица во Вевчани. Кутмичевица. Добро. Да. Мило ми е исто да дојдам кај вас. Хајде да продолжим. Да, фала ви. Повелете, вие сте газда. Вие сте ни за гостини. Да, одам по вас. Да ми го покажувате патот. Да. Повелете, овде ќе сакам. Благодарам. Топ. Е, вала. Како сте, добри сте? Супер. Одлично. Местото е прекрасно. Малку тешко се доаѓа, меѓутоа ако ќе се дојде уживање право. Улиците малку се така се качуваше синоќ, се качуваше синоќ. Добро е за мене, да ви кажам право, не сум човек што многу се движи. Ама движењето ова е добро дојдено. Малку мора да се движи. Така. Сега на крајот ако движењето е едно освежување со едно ракијче и на изворска вода. Ракија? Ракија лозова. Лозова? Одлична домашна ракија. Ајде, ќе пробаме. Тоа е нешто специјално што вие го имате, што го правите домашна сигурно. Ова ракија има освоено 4 златни медали на фестивали во Србија. Оу, браво. Годинава учествуваме и во Кавадарци има на 24 мај. Добро. И таму да се видиме до кај сме како. Одлично. Многу сакам овие чаши чоканче се вика, да? Да, чоканче. На здравје и добро дојдовте. На здравје на вас. О, како бомбица. Здравје на Водабово буре. Вау, малку е јака, а? 45. Уф, окей. Okay. Објаснете ме малку за тоа име. Куме, какво е? Кутмичевица. Кутмичевица. Тоа е малу со историјата поврзано. Добро. Епархиска област од времето на Свети Климент. Епархиска област. Епархиска. Тука Свети Климент го ширел образованието и верата. Добро. Во таа област спаѓа Струга, Охрид, Дебар, Кичево, Поградец во Албанија и Девол. Сето тоа, тој регион на времето од 9-ти век се викал Кутмичевица. Добро.
Ok, ме па научив пак нешто ново денес. Да, да. Иначе ќе бидам малку попаметен, сигур, да кажам, сигур. Е со историјата од, од Македонија. Еден мој драг пријател, кога ја отваравме кафанава, тој беше кум на за името и рече, мора вака да се вика. И... Убаво, да. Убаво што поврзувате така традиција, имиња, на место како ресторани и све. Сигурен сум, ти имате и посебни рецепти, такви ствари. Што што готвите? Што е вашето специјалитет, да кажам? Карактеристично за овој ресторан е што ни ги негуваме домашните специјалитети од Вевчани и околината. Во овој период, карактеристично рана пролет, се припремаат полжави, со орис и коприва ние ги правиме. Има и друга рецептура, тоа е со буковска пипер само. Добро. Меѓутоа е типично за нашиот крај и за овој период од годината. Други специјалитети нешто имате? Имаме секако тоа. Ќе пробаме и една пита. Ја викаме золеник. Како? Золеник. Золеник. Затоа што зелник, се золеник, не, да? Ова се золи брашното. Okay. Се прави со посебно брашно, ченкарно. Мелено во воденица. Ето вас сакав да кажам, поминав на воденица. Да, ево таа воденица е мелено брашното. Тоа мора да биде малку покрупно. Покрупно. Го нема во трговија да се купи. Да, грубо, грубо мелено, да. Со појака текстура малку и баш е карактеристично нешто во со посебен вкус. Океј, супер. Многу сум среќен. Навистина ќе пробам специјалитети што ние ги не пробав никаде друго. Што се типично овде. И ги нема, баш ова. Тоа е типично за Вевчаниовца. Ние имаме некои девизи во работењево да се јаде локално и сезонски. Е, па, тоа, тоа е и девизата и од Slow Food, каде што сме членки на групација на гостилници и го практикуваме локално набавена храна и во сезоната, зависно од кој период, таква храна и подготуваме. Се слагам не 100%, 200% со тоа. Оти навистина, за жал, сега денешни ден може да имате све од секаде. Да. Цела сезона може да имате јагоди, може. Ако употребувате све што е сезонско, едно е повкусно. Точно така. Цените се по поевтини да кажеме и навистина може да се прави рецепти, вау, и да се менјава по четирите сезони што ги имаме. Така. Ете тоа. Тоа тоа нешто одлично. Цело време сме го практиковале. Шефовите малку младите не го прават више тоа. Да, оти се навикнале на све. Ете така. Ние се трудиме, додуше и во кујната тие што се вработени се повеќето жени домаќинки, она што го спремаат дома, дома го прават го прават и овдека. Вау. Така да одлично. Таа ни е понудата различита од останатите ресторани, да речем. Сега ќе го викнеме шефот на кујна. А, го чекамо да, да спремаме она што се договоривме. Ајде, шеф. Ба. Каде? А, тука е шефот. Здраво, добро. Па јас ке го знам. Ако сте, здраво. Јас сум Боран. Горан, Миро ми е, јас сум Марк. Иво ми има. Побелете, ајде. Како сте? Одлично, одлично. Господинот ми објаснува што имавте специјалитети такви. Да, имаме посебни специјалитети. Да, објаснете ми малку. Он почна, почна да ми течат лиги. Ќе спремаме нешто заедно, па ќе видиме. Заедно? Да. Сега ќе додам во вашата кујна? Да. И што ќе готвиме? Ќе спремаме се полжави на вевчански начин. Полжави на вевчански начин? И ми зборевте уште друго, не знам што имаше една пита, нешто. Золени. Исто вевчанска што се спрема само кај нас, золени. Добро. Ченкарно брашно и прас. Ова ќе го оставиме? Да. Продолжуваме после. Одиме во кујна? Да. Одиме. Ајде, оти ни ги ми течат, навистина. Да. Ајде, да ме готвиме. Епа, Горан, сме во твојата кујна. Да, сега ќе носиме престрика. Ова се престрика што се од емисијата. Убави престрики. Мораме да ги облечиме. Да, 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 да. Ќе правиме палешница вевчанска. Океј. И гледа како убави престрики. Многу убави, стварно. Годомин, авантурите на Марк, витаминка. Витаминка, најдобра витаминка. Да. Значи можеме да почнеме со полжавите, така? Да. Ќе земеме од витаминка маслото, да? Добро. Сега ќе додаме по полжавите, тие се полуготови, значи? Полжавите овие се варени. Да, варени, спремни, чистени, варени и тие се повели. Ќе тоа ќе јадиме. Ова ќе го јадиме денес. Добро. Еве го прави едно тука. Значи ќе му додаме малку солца. Сол? Да. Кажи, што ти треба, јас ти давам. Па сите тие значени, бибер. Не, прво малку да се запржат овие треба. Добро. А мове се, убави полжави. Има материјал, како се кажа, а? Ова се вевчански полжави, тоа што ги береме, да. Да. И они имат пашу специфичен се... И тие со сите со пасуш. Се знае од каде доаѓа. Да, иначе ако не се вевчански, нема да видат ни добро. Нема да види добра рецептата, точно така. Значи то, сега го ставаме празот, да. Добро, повели. Гледам оти имаме овде и лук. Празот, па лукот, да. Лукот, добро.
Odlično. Копривата исто да, и таа левчанска коприва. Ова е млада коприва или млада коприва, не? Млада коприва. Нема да боцка више. Не боцка тоа. Не боцка ова. А добро, оти Марко сега секогаш ми е страпио со копривата. Ретко ја употребувам. Да. Ове... А сега ако... све го препржуваме тоа заедно. Со тоа да, да се запржи малку добро вака. Добро. Водата врие тука за шот, за после тоа. Водата ќе додаеме после со кога ќе додаеме оризот. Добро. Океј. Okay. Да се спари помрзно, па иде во тавата. А, дако е добро и попрво. Дафинка, Марко? Дафинка обавезна, да? Дафинка багета. Обели? Да. Без дафинка ништо не правиме. Ништо не оди, точно. Дафинка ставно ја користиме. Океј, okay, све се пропржува. Почнува некој мирисам. Лукот, е, празот, све тоа. Ова како се традиционални вепчански специјалитети што не може секаде да ги најдеш. Да ти кажам право, јас прв пат што го гледам, ти се готви на тој начин полжави. Полжави во Франција, во Белгија се прави со путер, со лук и со макдонос. Да. Се варат, се чистат полжавите, се варат малку, се пунат пак во куќата како кажувате, да. И после се додава на тоа путерот и се тоа и се затварат. И после ги ставаме во печка и чисто така се топи. Дали треба да додаваме нешто сега за сега? Сега за сега ќе ми додадиш буковецот. Буковецот? Добро, обели. И, турку? Не е лјуто? Благо. Е ел, не а, добро, добро. Ми беше малку страф. Јадам лјуто, ама колко ми е турку? Ово е блак, значи не ставаме од тој. Добро. Оризот? Сега ќе го додадаме оризот. Добро, обели. Вау. Исто и тој треба да се испржи. Е, ова порција е за колку? За 5-6? Ова ќе биде за 4 особи. За четворица тоа? Океј. Па види, ние правиме вепчани изобилни порции. Да. По-добро да остане, отколку да не стигне. Супер. Ми само ти сме при крај тука, не? Сега сме при крај. Ке му ја додадеме водата. Водата ќе измеша и ќе... А, добро. Вау. На крај... Тоа личи како едно рижото, да кажеме. Вепчански рижото, тоа може да се каже, да, со полжави. Вепчански да. Рижото со полжави, нешто да. Така, да. Значи сега ќе ставиме тука. Добро. И оди во ревна. Во ревна. Ајде. И ќе поминуе на друга рецепта. Вау, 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 гледа како е. Ох, ох. Еј, ова мирисе. Вау. Пет. Добро. Иначе зове да ти објаснам дека се состои тоа едноставно од ченкано брашно и исключиво... како се викаше золеник. Золеник. Да. Золеник, добро. И ова има, да, прас и исклучиво ченично брашно од воденицата. Да, така како ми кажуваше господинот, точно. Си имаме наша воденица. Се додава што? Малку зејтин, се додава малку што? Зејтин се става, ама веќе ова е готово. Mm-hmm. Има јајца, има нешто или постно е комплетно? Ова е постно се. Постно. Значи само зеленит, мало масло, празот и зелен и брашното. Како се вика тоа? Секаде има различно име. Добро. Кај нас е палешница. Палешница. И се употребува пиперки. Овие се благи или лути? Благи пиперки, благи. Значи се благо. Се благо. Може добро. Може со луто исто, ама сега во случајот ги правиме со благи. Со благи. Добро. Сега ставаме само пиперките, ги сецкаме, пиперките ги дробиме од семенце. Сецкаме. Добро. Малку сол додаваме. Малку сол. Го додаваме и лукот. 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 Да, да. Може и млад лук. Млад лук, да, да. Ми кажуваше газата ти употребувате само сезонски, како да кажам, па исто зеленчуки, овошје што се да. А се спре со вода? Добро. А водата малку да остои 4. Добро. Исто го додаваме и ово. Океј. И нормално од витаминка и малку зејтин. Зејтин, да. И тоа е како манџа, не знам како сол. Ова е како салса? Додаток со главно јадење. Келнерите ни донесува огромна даска, ја уште ова. И во кујна направите две јадења само, е? Добро, ова е редовно што го служиме ние од нашава даска. Добро. Ова е кашаник вевчански, кашаник. Во Охридскиов крај познат како ѓомлезе. Ете така, тоа сакам да кажам, така ја го знам повеќе како ѓомлезе, така. Да. Исто е, исто начин да. Да, исто под сад се спрема, една по една се печат губите од тесто. Браво.
Ова е макало. Макало лук, палешницата што ја спремавме, ајварче домашно, овчо сирење. Овчо сирење? Да. Ова? Пикантно макало. Пикантно макало? Да. Добро. Што оди со комбинација со... Во комбинација со питиве. И полжавите. Секако. Отвај чекам да ги пробам. Да. Доста зборење. Слична на француската којна и ние со полжавите така. Да. Епа, ау. Океј. Послужете се. Да почнам тоа. Можете од питите да. Ајде. Ќе зам. Еден знаете што. Со прстите. Да, најдобро. Најдобро. Ќе си земам колку. Да веќе тоа. Океј, пукнам јас. Да. Го обожавам такви сеќавања. Све помалку, да. Тоа е палешницата. Да, палешницата. Тако? Палешница. Палешница. Да. Тоа е свири пиле. Свири пиле. Во другите краишта познати. Да. И полжавите. Да. Многу го мириса. Многу. Бон апети. Ајде. О, ова од вај пробам. Чекам да го пробам. Пробава. Многу различито од сите други пити што се спремаат во магазинот. Да. Све е посно, само сосот. Да, само сосот. И сирењето нормално. И сирењето, да. Се затоа не, ама све е посно другото. Браво. Ми личи на нешто, што баба ми ме праше. Она ми праше дека спанак со орис. Да. Има дело тој вкус што ми доаѓа. Да. Ама полжавите, тоа истото. Да, полжавите тоа. Полжавите покрај коприва може со праз да се спремат, може со спанач. Со праз, да. Многу добро, многу добро. Во овој случај коприва и праз. Епа господине. Многу сум среќен. Верувајте ме. Ау, уживам во такви јадења, во такви убавини, во такви убави места, со луѓе како вас, со вашиот шеф. Многу сме задоволни кога луѓето ќе се стречни и од вкуснава храна секако да. Местото има како една душа, да, има како да, нешто. Да. И таа душа се осеќа во јадењата. Да. Секогаш мора срцето, душата Пош. Да се осеќа во местото во јадењата. Кога ќе се спрема со љубов, да. Со срце, сето тога мора да биде добро. Ете, така. Во склоп на објектов имаме и два апартмани, повелете да ги видиме во исти стилце како ова. Ајде да ги видиме. Убаво место, навистина. Има деспрати све. И намештајот е автентичен. Ова е чезот од баба ми. Од бабата, да. Овде чезите се големи. Да, тоа е традиција некоја што внатре има постелина и носија, народна носија, задолжително што требало да го донесе. Помали. Носијата е богата затоа. Да. Океј, ајде. Океј. Ова е едниот апартман. Добро. Голема апартман. Бања, масичка, телевизија. Па све што треба. Све што баш за сега. Да, што треба, да. Фрагменти од носијата вевчанска. Од таа што е беше во кафезот. Марама, да. Да, добро, океј. Тоа е од Марама. Одлично, многу ми се допаѓа. И другата соба уште. И другата соба. Ајде, одиме. Ова ви е втората соба. Ова е втората соба. Добро. Многу типично, стара е 200 години, адаптирана за сегашниве услови. А овде на Чардаков предлагам да се напиеме по едно кафенце. Добра идеја. И по една баклава да пробаме за крај. Ова е... Со прекрасен поглед за чинето. Ова се кажа кралски поглед. Да, Убавина, убавина. Цело Вевшани се гледа од седно, од овде и Охридското езеро. Овде се гледа и Пелистер, во далечината таму со снежен врв, што е тоа е Пелистер. Пелистер? Да. Океј. Okay. Имаме... Таму, на крај таму? На крај таму. Сега ќе пробаваме баклава, исто ја подготвуваме сами во ресторанот. Домашно направена? Домашно направена. Океј. Okay. Со ореви, лешници и сусам. Комбинација од трите. Ја имав пробано од ореви. Од лешници. Сусам уште не. Ова е комбинација од трите заедно. Сега ќе пробате па да видиме ајде. Каде сме. Таа традиција за таков десерт, од кога ви е? Тоа е нешто старинско. Знамо ти баклавата е од времето, турското време, да кажеме. Точно така. Вие малку го адаптиравте. Го адаптиравте за современиве потреби, да речеме. Е, тоа е. Браво. Мали порции, мали порции. Океј. Браво, браво. Гледам, има шербет. Има шербет. Вкусна е, сочна. Та... Многу ми се допаѓа. По едно кафенце. А, и водичката. Водата е... Изборевте за војувано. Имавме еден инцидент.
во времето од комунизмот, okay. 90-тите, 80-тите години, тогашната власт сакаше да ги изворите да ги каптира и да ги носи за некоја викенд населба во Струга. Меѓутоа, ние не дозволивме тоа да се случи. Имавме судир со тогашната власт, специјална полиција интервенира, беа многу луѓе затворани, малтретирани. Меѓутоа, на крајот, доследност и упорност на вевчанци победи, така да... И сега си имате вешката вода. Да, да. Зато велам борбена вода е така. И таја со да, да, да. Победете, да. Супер, да, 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 мора да се проба ова. Многу, многу, многу ми се допаѓа. Инаку сакам да кажам дека објектов, како што спомнав, стар е преку 200 години, исто толку традиција во делот на угостителството. Тоа е податок кога се градела црквата Свети Никола во Вевчани. 1830-тите години било тоа. Селаните собирале храна за мајсторите. И таа храна се послужувала овде во овој. Се служеше, нешто се подготвувало, нешто готово што било донесено во скувано се послужуваше овде. Дичо зографот има фреско писано, така да и таа има некоја своја историја. Се правиле тогаш овие баклави? Многу убава. Не мена вистина. Верувајте ме, прв пат што пробам на ваква баклава, лесна е. Како да кажам, многу лесна за јадење, оти баклавите секогаш се малку потешки. Потешки, да. Ова е многу лесна. Да, ова е многу многу посакувано од гостиве и многу пофол да имаме за ова баклава, така да се разбира. Продолжуваме да е на марковски начин. Најде што гледам, едно топче сладолед. Не обожавам сладолед, ќе му дај малку по. Да, свежин. Да. Многу убаво е, да. Многу убаво. А кафето? Не ви е лоша идејата, тоа може да го практикуваме во топче сладолед. Топче сладолед без баклава. Топ. Кафето? Исто турско кафе. Па не сум љубителја за турско кафе, редко пијам, ова ми се допаја. Да ви кажам дека овдека можда 80% од кафињава што ги послужуваме сите бараат вакво кувано кафе. Можда амбијантот си го носи нештото за разлика од другиве Нескафе, Експресо и тие работи. Точно, да, да. Меѓутоа, ова е баш поќе посакувано. Има како една пена така што... Да, да. Каймак се вика? Каймак. Каймак. Ау, ау, ау. Фала ви многу. Тоа беше едно прекрасно уживање, прекрасно момент. Што ретко го имаме кај вас. Фала ви. Благодарам на комплиментите, повелете секогаш сте добри дојден. Не само искреноста, искреноста збори. Па да, едноставно, убаво, вкусно, поглед. Што вели, како милион, поглед од милион долари. Да, милион долари. Хајде да го завршиме овде десертот. Господине, имам уште нешто за вас. Ме поканивте, поминав најубав момент кај вас, ама ја ќе ви давам нешто. А и фичето се вклопува во амбиентов што... Точно така, па да. На секој крај од нашите авантури имам еден поклон од нашите партнери, Витаминка. Ви благодарам. За денес. Да. Не знам што има внатре, тоа се вика изненадување, има само убавини. Сигурно. Фала на вас. Благодарам на посетата. Поведете кога сакате, секогаш сте добри да ќе дојдам сигурно, оти што ми дадовте денеска, навистина ќе остане во срцето, во главата, само убави исповеди. Се најубаво, сега пат. Денешната авантура, за жал, се заврши. Многу брзо, навистина, поминавте. Убав ден во Вевчани, јас сум нов граѓан сега од Вевчани, имам и пашуш. Убаво тоа не може. Гледајте ја позадината позади мене, Охрид, Вевчани. Чао, пријатно на сите. Се гледаме во нови авантури.